Počitovani gledači, dobrodošli u današnjo to intervju posveteno na predsjedateljske izbori. Deneska moj vaš gostin je potpredsjedateljka TNSDSM Radmila Šekerinska, aktuelen minister za odbrana na Republika Severna Makedonija. Dobrodošli u ovaj intervju, iako nije sme kaj vas. Dobar den i dobrodošli. Кажете ми, она што е најсвежо деновиве е средбата во Берлин, посветена на Западен Балкан, каде што беа испратени одредени пораки, таму присуствуваше нели министерот заедно со неговиот тим. Кои се пораките од Берлин и како треба да ги читаме поднос на нашата евроинтеграција? Мислам дека имаше две крупни пораки, кои не беа испратени само кон нас, туку кон целиот регион, и што е исто така важно, и кон европските земји. Првата порака е дека Балканот има уште што да сработи и дека од страна на Европската Унија нема да се случи прогледување ни с прсти. Значи, вестите кои доаѓа од мнозинството земји на Западниот Балкан не се сметаат за доволно добри за да Европската Унија комплетно ги отвори вратите. Тоа е првата порака. Но втората порака е дека во сето тоа сивило, во целото тоа море на проблеми и држави кои не се соочуваат со проблемите, има една земја која што го прави спротивното. Има една земја која сите ја спомна како единствениот исклучок во песимистичкиот Балкан. Тоа е Северна Македонија. И не случајно сите европски политичари ја испратија пораката дека другите земји треба да го искористат примерот на нашата земја и беа многу јасни во терминологијата. Едно беше поздравен напредокот во решавање на проблемите и отворените прашања со соседите, но сите истакнуваа дека овде, во Скопје, имаме реформски ориентирана влада, која што е подготвена и која што покажува дека реформите можат да се носат практично за да бидат видливи и дома, меѓутоа и во Брисел. Така што мислам дека во Берлин беше испратена порака за предупредување на сите, но и порака за охрабрување кон нас. Овој состанок не беше гледан низ призмата на проширувањето, затоа таму не беше комесарот за проширување, например. Повеќе се гледаше низ една геостратешка политичка стабилизациона призма, но ако ги погледнете, например, текстовите на вашите колеги од најпознатите весници во Германија, ако прочитате што напиша, например, Европската иницијатива за стабилност, која што е невладина и think tank организација, која буквално се посвети на овој регион и на членството во Европската Унија, ќе видите дека конкретната анализа за Србија, за Македонија, за Албанија, покажа дека во овој момент, дури и во поглед на различните поглавија, како држава, сме најблиску до членство, иако се уште не сме ги почнале преговорите. И затоа многумина ја испратија и третата порака, а тоа е дека вистинскиот охрабрување на регионот, вистинскиот пример за регионот е кога Северна Македонија ќе ги почне преговорите со Европската Унија. И тоа за нас е важна порака. Да, беше истакнато и од страна на Меркел и од страна на Макрон важноста на преспанскиот договор како пример преку кој може да се решават конфликтите. Сака ли со тој договор да пратат порака на релацијата Приштина-Белград? Да, и таа порака воопшто не беше скриена. Една по мене од клучните причини за собирањето на сите овие лидери во Берлин беше да се најде нов модел во решавањето на отворените прашања помеѓу Белград и Приштина и да се нагласи дека Европа сака да земе многу поголема улога, не толку преку Европската комисија, колку преку двојецот Меркел-Макрон. И ова е многу интересно свртување во поглед на досегашните тенденции, кога Могерини практично го водеше целиот овој процес и, за жал, процесот сите оценија дека е заглавен. Главната порака, главната мотивација која ја давале и Макрон и Меркел е дека треба да се следи нашиот пример. И дека и Белград и Приштина мора да покажат дека знаат да се однесуваат европски и при решавањето на типичните балкански проблеми. И нашиот
проблем беше типично балкански. И се додека ние се однесувавме типично балкански, тој не можеше да биде решен. Но покажавме дека две балкански земји можат да научат од собствените грешки и дека може да покажат нов тип на однесување. Во изминативе два месеци, еден од најгласните поддржувачи и лобисти за наш почеток на преговори со Европската Унија час поскоро е Ципрас. И тоа покажува една сосема нова логика и нова политика. И затоа велат дека Заев и Ципрас ја заслужуваат Нобеловата награда поради таа нова политика, нов дух, кој се надеваме дека ќе го промени Балканот, а нема Балканот да го менува таквото однесување. А во оваа предизборна кампања, нели пред вториот круг од председателските избори, најголемите критики од вашиот политички опонент Мицкоски доаѓаат токму на оваа тема, дека ниту ќе има датум, ниту ќе има преговори, дека само го променавме името, а при тоа не добиваме ништо за возврат од Европската Унија. Силјановска пак тврди дека сето тоа може на поинаков начин да се истурка. И вие сега што си велите после сето она што се случуваше во изминатиот период? Јас си велам веќе видено. Во 2006 година ги слушавме истите приказни. Во 2007 година нивниот патрон, нивниот контролор, нивниот ментор, Груевски тврдеше дека сака да почека уште 6 месеци да ја дочека Меркел да биде председавач на Унијата и тогаш ќе ги почнеме преговорите. И така поминаа 11 години. Во тие 11 години Гордана Силјановска еднаш не постави прашање до истиот тој Груевски зошто никако не можеме да ги почнеме преговорите со Европската Унија. Единствената политичка партија која успеа државата формално да ја приближи кон членство во Унијата беше оваа слична коалиција. Кога станавме земја кандидат. И ништо во меѓувреме не се случи. Се до сега, кога очекуваме да почнат преговорите. Да не заборавиме дека ние веќе ги почнавме скрининзите кои што се организирани од страна на Европската комисија за нашите институции. Тоа беше подготовка за преговори кои што мора да почнат оваа година. Не се во позиција ниту Мицковски, ниту Гордана Силјановска да зборуваат и да очекуваат нивните зборови да ги земеме здраво за готово. 11 години беше на власт таа партија, истата структура, истите луѓе и 11 години не не поместија од истата точка во која ја затекнаа државата. Често му го поставувате прашањето како во ЕУ и НАТО без преспанскиот договор. Добивте одговор? Прво не добивме одговор, како што не добиваме одговор на многу конкретни прашања. Што со договорот со Преспа? Што со договорот со Бугарија? Тие во првите неколку месеци од нашата влада дрва и камења по тој договор. Сега многу не ви го споменуваат тој договор со Бугарија, нас против да. Со Грција. Ниту и Бугарија се заборави кога аплицираше, кога ја поднесе кандидатурата Гордана Силјановска на Државната изборна комисија, ја поднесе кандидатурата како кандидат за председател на Република Северна Македонија. Секој од нивните пратеници во собранието зема плата и представува собрание на Република Северна Македонија. И уште во текот на кампањата стана јасно дека, како велеше Гордана Силјановска, политиката имала две лица. Не, таквите политичари имаат две лица. Едно за пред јавност, а друга зад затворени врати. Слична беше критиката од ВМРО-ДПМН кога го усвојувавме законот за употреба на јазиците. Тогаш велеа готово државата, утре, ако не утре, задутре ќе се распадне. И тогаш тврдеа дека е тоа катастрофа, ги чувте да го спомнат законот за јазици во кампањата. Кога им требаат албанските гласови, наеднаш и законот не им е лош. Кога не им требаат, ќе дигаат национализм. Јас разбирам, во кампања политичките партии легитимно е да ги истакнат некои минуси или плусеви. Меѓутоа, за најсуштинските прашања, да тераш дневна политика, а да знаеш дека утре не можеш да понудиш никаква алтернатива, за мене е неодговорно. Ние не изгубивме само 11 години од нашиот европски пат. Ние го изгубивме чекорот со сите наши соседи. Ако во 2006 година бевме паралелно со Хрватска, Хрватска е членка од 2013. Кога ние станавме кандидат, Црна Гора не беше самостојна држава. Сега тие имаат, речи си, отворено сите поглавија, некои затворени. Знаете како? Времето нема да запре, ако ние запреме. ВМРО-ДПМН ни ја паркираше
државата во еден страничен паркинг и кога најпосле отворивме шанса државата да продолжи напред, сега создаваат сопки, не даваат одговор на никој од суштинските прашања и бегаат од одговорност. Ние рековме, спремни сме со нашата одговорност да се носиме, затоа што политичарите се тука за да ги решаваат проблемите. Каде исчезнаа 1.200.000 гласачи кои тие тврдеа дека се против преспанскиот договор? Сега гледаме дека гласовите кои што ги зема и Гордана Силјановска-Давкова како лик кој ги мобилизираше против преспанскиот договор, тоа е два пати помалку од бројот на гласови кои гласаа за преспанскиот договор. Така што мислам дека и на оваа тема ВМРО-ДПМН покажува дека не е партија во моментов со своја јас, туку дека единствена цел на лидерството, на председателскиот кандидат, тоест кандидатка и на партијата, е само да го легализира и амнестира криминалот и да овозможи шанса Груевски повторно да ни се врати на сцена. Силјановска вели со Груевски ниту се сретнала, ниту ништо. Доколку се случи таа... Верувам дека не се сретнала, сигурно во тек на кампањата не заминала во Будимпешта, но има кој се сретнал. Има кој се сретнал, има кој да ги испрати пораките. За жал, сите пораки кои што ги чувме, ова го кажувам наискрено, сите пораки кои што ги чувме од кандидатката Силјановска се на линија на Груевски по сите прашања. Не смогна сила, дури ни да изрази жалење и осуда на оно што се случи на 27 април. Не изрази осуда на никој од насилниците, напротив, ужива во нивната поддршка. И морам да кажам дека раководството на ВМРО-ДПМН не се кае за тоа што се случи ниту во собранието, ниту во државата. Мислам дека се каат може би што не успеа да не убијат сите. И тоа покажува дека додека не се промени тоа, ние практично и немаме нормална опозиција. Имаме продолжена рака на еден човек кој фрли шкорче и сакаше да ни ја запали цела држава. А тој и тогаш беше избеган и сега е избеган. Ги остави на цедило и своите најблиски, и своите партиски колеги, и остави на цедило и тогаш и сега и државата. Долго хипотетички Силјановска ги доби овие избори, он се стани председател на државата. Како ќе кохабитирате? Особено еве со ресурот Министерство за одбрана, бидејќи нели председател на државата и врховен командант. Мислите во 2017 ни беше лесна коабитацијата? После сите оние мисле, певе, жена за одбрана министер, жена председател, доколку да ги доби изборите. Коабитацијата беше проблематична и со Иванов, но ние знаевме дека на државата и должиме да најдеме решение. И на некои теми успеавме да најдеме решение. Мислам дека оваа дилема нема да ја имаме сега, заради тоа што Гордана Силјановска нема да стане председател. Ние нашите задачи, дури и во тешки услови на коабитација, ги водевме на вистински начин, со вистинска мерка, бидејќи се чувствуваме одговорни пред граѓаните. Западниот свет доаѓаш, односно политичарите, кај вас, но не и наводно. Видете, 10 години е Иванов председател на државата. Тоа е практично председател со најдолг мандат во нашата историја. Кој печат го остави? Со исклучок на аболиции и амнестирање на криминал и на насилство. Со исклучок на давање зелено светло за насилството во собранието, јас не можам да се сетам на ништо. И тоа покажува дека многу треба да мислиме кога ги бираме председателите. Затоа што имаат силен мандат, избрани се директно од граѓаните, имаат долг мандат, 5 години, и тие буквално треба да се трудат да бидат над дневната политика. Иванов во тоа не само што не успеа, не се ни обиде. Тој никогаш не излезе од сенката на Груевски. За жал, Мицковски и Силјановска продолжуваат во таа насока. Да не излезат од сенката и од контролата на Груевски. Така што граѓаните велат не би имало никаква разлика дали би бил Иванов или некој како него. Да, се замавили гласањето за не трет мандат за Иванов. Тоа е, не е само на Иванов, тоа е практично продолжување со истите политики во еден сосема променет свет. Пазете, секој вели
Северна Македонија заслужува да почне преговори, единствените кои говорат спротивно, а платени се од истите тие граѓани да работат на тие интереси на државата, се ВМРО-ДПМН е Мицковски и Силјановска. И навистина, како да поважен им е неуспехот на владата, отколку успехот на државата. После само 2 години власт, навистина немаат право толку лоши желби да имаат кон својата држава. Заради тоа што најголемите критики кон нас, ние успеавме во овие 2 години да ги искорегираме. Во секој извештај на Европската комисија, што стоеше како најкрупна забелешка за состојбите во Македонија? Слобода на медиуми. За само неколку години успеавме 25 места да ја подобриме, да го подобриме рангирањето на нашата земја. Во делот на слобода на граѓаните, погледнете го извештајот на ОПСЕ од ИХР за првиот круг, погледнете ги извештајите до 2016. Ке видите дека денеска граѓаните зборуваат, а власта треба да слуша. Граѓаните не се чувствуваат уплашени да го кажат своето мислење, новинарите не се чувствуваат уплашени да постават прашања. Напротив, на секоја наша пресконференција подолго траат одговорите на прашањата отколку и прашањата отколку говорат. Тоа е нормална држава. И ама таа нормална држава не беше тука пред 2017. И затоа не се во право кога велат дека очекуваме почеток на преговори заради договорот со Грција. Не. Очекуваме почеток на преговори заради тоа што за најтешките теми покажавме дека е ова друга држава. Но се имате нов проблем, се ја никако тоа да го решите? Се ја од прв момент е процес во кој секогаш стартуваме од спротиставени позиции и секогаш со мака стигаме до решение. И секогаш пред клучен датум имаме клучен проблем. Така и голем. Но успеваме. Бавно, со мачење, со убедување, со губење денови, ама успеваме. Ке успееме така и овој пат. Јас се сеќавам прв пат кога беше спомната идејата за специјално јавно обвинителство, тоа беше негде кај јуни месец 2015. На многу мина и не им беше јасно што всушност е тоа. Нашето барање како опозиција беше да добиеме шанса јавниот обвинител да го предлага или да дава согласност и опозицијата. ВМРО тоа го одби од прва и еден дел од европјаните и американците дојдоа и рекоа имате ли некој бекап предлог? И ние бевме подготвени, излеговме со таков предлог. ВМРО до помене месец дена велеше не, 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 се до крајот кога практично не можеше да најде ниту еден аргумент за противање. Многу време поминавме, многу енергија потрошивме за да стигнеме до овде. И патот не е изоден. Меѓутоа, дали можеше некој од нас и од вас во таа 2015-та да замисли дека како резултат на тоа специјално јавно обвинителство моќниот Груевски ќе има казна, затвор од првостепен суд? Никој не помислуваше. Никој дали можеше да помисли дека тој се моќни од Груевски ќе реши да бега во држава, да биде бегалец од да ги остави на цедило сите свој? Никој. Дали некој помисли дека второ моќниот поред Мјалков ќе оди во притвор како резултат на вакви предмети? Никој. Дека сите луѓе кои беа врхушката во бомбите, кои што учествувале, дека сите тие ќе се соочуваат со судска казна, дека првите заплени на имот ќе ни се случат, мислам во износ од 17 милиони евра. Никој не веруваше. Но наявноста тоа како да не му е доволно, очекуваат. Па нормално, сите завршуваат завршница. Многу повеќе, да. Јас мислам дека ама Мицковски вели нема да ви дозволам СЈО да го користите како инструмент за затворање на луѓе од нашата партија. Зошто тој тоа така го чувствува? И затоа има проблем во тие преговори. Заради тоа што партијата ја изедначија со криминалот и злоупотребите од бомбите. Тоа не е наша одлука, тоа е нивна одлука. ВМРО-ДПМН имаше шанса, особено после 27 април, да каже стоп, не се согласуваме, излегуваме со една нова екипа, која што ќе каже дека не е одговорна за бомбите, нема не сака да го носи баластот од минатото и да сврти нов лист. И во прв момент тоа го ветуваше Мицковски. Меѓутоа, не можете да велите не сум ја истото ВМРО, а со петни жили да ја спречувате работата на СЈО. Дури ретроактивно назад во минатото бара отварање на предмети преку тоа. Не беше само СЈО проблем.
Вие погледнете, ВМРО ДПМН е во моментов единствената партија во опозиција во Европа, која се противеше на закон за борба против корупција, во која Државната комисија за борба против корупцијата ќе има шанса сите да не контролира, да не ги контролира банкарските сметки, да не ги контролира партиските сметки и сето тоа да ѝ го сообщува на јавноста, да го анализира и да бара реакција. Во нормални околности и нормални земји, опозицијата тоа ќе ја притиска владата да го прави. Ние како влада тоа го предлагавме, а ВМРО ДПМН е велеше не даваме пристап до банкарски сметки. Тоа покажува дека истото криминализирано ткиво, за жал, се уште доминира во врвот на ВМРО ДПМН. И затоа се трудат да го блокираат СЈО, затоа се трудат да во преговорите да направат како да исчезне, ама они да не се виновни. Ние на тоа нема да се согласиме, не само заради Европската Унија. Тоа е нешто што го должиме на граѓаните. И знаеме дека еден дел од тие граѓани изгубија делумно верба. Да. Затоа што процесите траат долго време. Меѓутоа, правдата трае долго излегување од притвор, враќање во притвор, разни предмети. Знаете како, јас сум била во собрание и сум ги критикувала предолгите притвори. Притворот не смее да биде казна. И не сакам и сега, кога ги гледаме тие што тоа го правеа, што злоупотребуваа притвори, не сакам и ние да станеме како нив. Ниту јас како министер, ниту ние како јавност не сакам. Не е целта луѓе да седат во притвори. Целта е да имаме завршници. Првостепени пресуди, потврдени од второстепен суд. И ние ги имаме првите пресуди. Не е се завршено. Да. Но, знаете, навистина, ако сме чесни, ако сме објективни, а не сме нестрпливи, ќе видиме дека државата ни дојде, ја помина точката после која нема враќање. Не може пупу, не важи да се каже веќе во овие предмети. Да. Јас очекувам дека и специјалното јавно обвинителство, и јавното обвинителство го чуја ехото од јавноста, не само сега, по сиве овие години, и дека ќе се истераат работата, понекогаш е подолго од колку што сакаме, ама важно е сигурно да стигнеме до целта, а не дали до целта ќе ни требаат 3 месеци или година и 3 месеци. Некој велат, логично е власта да се налутеше на она што го кажа антикорупционерите, ви извадува листата со списоци на луѓе кои се е препознаен, износно, констатиран непотизам или партиски вработувања. Некако не реагиравте многу дека сте возбудени од сето тоа, напротив, премиерот дури рече дека тоа е институција која мора да се почитува и повикувам сите се повлечат од работа. После 11 години груевизам, мене ми е јасно зашто граѓаните изгубија верба во институциите, а изгубија верба и во зборот. И ние кога ќе кажавме зборот е збор, некои велеа да, за одредени работи на вистина, но кој знае дали ќе продолжите така. Кога рековме дека ќе донесеме силен закон за антикорупција и ќе избереме независна и силна антикорупцијска комисија, многу луѓе велеа да. Зборуваат така затоа што мораат да го кажат тоа. Кој знае како ќе биде после? Изборот на антикорупционерите сите ги изненади. Јас знам многу луѓе кои ќе беа одлични антикорупционери, и кој кога ќе им речев ќе се кандидираш ли, ќе рече, а не, сигурно зад затворени врати ќе правите некој партиски пазар. Не го направивме партискиот пазар, за да покажеме дека сакаме силни институции. Е, ако сакаш силни институции, мора да ги почитуваш. И ова што се случи со антикорупцијска, покажува и ден денес колку нашата земја е променета. Прво имате институција која сме избрале без ургенција, без партиски мешања. Имаме институција која не се плаши прва на одговорност да ги повика овие од власта, не тие од опозицијата. И трето имаме власт која не вика баш ние гајле, туку вели прифаќаме критика и сите ќе понесеме одговорност за тоа што сме го направиле. Метлата. Се сеќавате каков беше последниот одговор од антикорупцијска кога ги прашаа за вакви слични, потешки прашања. Тој еден поранешен антикорупционер вака рече и веќе не го поставувајте ова прашање за век и веков, амин. Ниедно прашање не можеше да се постави. И па, јас сваќам дека промената не е доволна. Ама оваа промена е голема во споредба со предходното. И ако им дадеме шанса на ваквите институции, како СЈО, како антикорупцијска, тие ќе направат таков систем и такви институции,
кои нема да дозволат ниту еден нов Груевски, кој да е на власт. И само тоа е рецептот за успешна држава. Не се лидерите, институциите кои што покажуваат дека имаат кичма. И таа кичма овој пат ја видовме, а ние покажавме дека знаеме да истрпиме критика и да ја прифатиме за да се коригираме. Ке се коригират и во владата и во СДСМ, барем според тоа на Метла што да. Се споменува? Да, ке веднаш после изборите ние нашите анализи ги направивме. Но ниту еден потез невозможно е да се случи помеѓу двата круга, бидејќи изборниот закон е таков. Дефинитивно ќе одиме на одредени промени кои ќе бидат на владино на ниво на извршна власт. Сакаме да покажеме дека сме ја прифатиле пораката, сме чуле, сме анализирале. Објективно на некои места сме направиле грешка. Објективно на некои места имаме одговорност која што треба да ја превземеме. И сакаме на тој начин да покажеме дека власта треба да се повлече. Власта треба да покаже дека чула, а не да ги тера граѓаните да престанат да зборат. И тоа е големата промена. Во минатото, ако власта не беше срекна што и слуша увото, ги фаќаше гласачите за уво и ги носеше на гласање. Кога не беше срекна што зборуваме, не прислушкуваше, ама не слушаше. Ова е поинакво практикување на власт и многу ќе биде важно и за нас, и за државата, и за сите следни кои што ќе дојдат. Вообичаено, барем во минатото, во последните неколку децени, кога имало проблем, партискиот лидер ги собира најблиските, им кажува како треба да се реши проблемот. Овој пат имаме ситуација кај што вашиот лидер, односно премиерот, на Фейсбук, на тапет, напиша луѓе, одговарајте на пораките на граѓаните. Нешто што досега се случувало, предпоставам дека и во партиските штабови или... Знаете како, кога сте лидер на опозиција, треба да ја пренесете пораката на десетина, 20 луѓе кои што се раководство. Кога сте лидер на во владата, вашето однесување и порака треба да го чуе и секој последен раководител на централно и на локално ниво. И затоа понекогаш социјалните мрежи се подобри отколку големи средби каде што ќе се упати пораката. Не е само таа порака. Пораката е најважна е дека ние сме тука за граѓаните, а не тие за нас. Дека се што работиме од сабајле до вечер, треба да биде да се решат некои од проблемите на граѓаните, а не нашите проблеми. И тоа е и многу повеќе од само разговор со граѓаните и контакт со граѓаните. Меѓутоа, ако не се соочиш со проблемот, не можеш ни да го решаваш проблемот. Имате дилема околу цензусот или... Се разбира дека цензусот е прашање на кое мора да обрнеме внимание, заради два проблема, заради два аргумента. Првиот е заради тоа што на вистина имаме голем број на гласачи. Во последниве 15-20 години бројот на гласачи, државјани во Македонија се промени од 1,4 милиона на 1,8 милиона. А при тоа ние знаеме дека помалку луѓе живеат денес кај нас од колку пред 15 или 20 години. Тоа е заради трендот на издавање државјанство и на наши сонародници кои долги години живеат во странство и никој не помисли какво влијание може тоа да има на цензусот, особено при избор на председател. И се разбира вториот аргумент е дека потребни ви се сите партии да се заинтересирани да работат на зголемување на одзивот. Јас мислам дека главната задача е пред сите нас како граѓани, не само како партиски структури. Како граѓанин сакаме парите што ги даваме во буџетот да не се фрлаат во дупка. По сите теми. Ама и ова е една од тие теми. Само за минимални трошоци сигурна сум дека износот кој државата го плаќа за организирање, државата го плаќа за организирање избори е секако некои 15 на милиони евра. Па не ли е подобро да не се фрлаат тие во бунар? Затоа сметам прво дека ќе биде многу важно и тоа граѓаните го знаат, да ставиме точка на сета неизвестност дали државата може да си ги бира своите носители на функции, дали во државата има капацитет да се носат одлуки. Второ, ние од сите членки на НАТО побаравме екстремно брза
процедура за ратификација. Еве сега добивме информација дека и Белгија заврши целосно ратификацијата, а Трамп, американскиот председател Трамп, официјално ја почна процедурата за ратификација во американскиот Сенат. Ние бараме тие да бидат брзи и да направат тоа што за некои држави изгледаше невозможно во рокот помалку од една година да станеме членка на НАТО. Кога таа ратификација ќе заврши во сите парламенти? Зависи од нас. Зависи од тие држави кои што покажаа многу голема брзина. Еве во моментов 12 веќе земји членки целосно ја завршиле процедурата. Меѓутоа зависи од нас. Еден дел од државите ќе кажат ако на Северна Македонија не и се брза, со што ние да брзаме? Изборот на председател покажува дека работите си ги вршиме на време. И трето, во ситуација кога апсолутно ни се тука шансите да ги реално почнеме преговорите со Европската Унија, коцкањето со неизбор на председател нема да помине неказнето. Но и, се барат предвремени парламентарни избори. Колку е тоа опасна ситуација? Не мислам дека избори се опасна ситуација. Избори се дел од процесот. Ние имаме избори постојано. Но лошо е кога се оставаат незавршени работи. Ние, ако во овој период ги влечевме картите, водени од партиски интерес, сега во моментов ке имавме председателски заедно со парламентарни избори. Затоа што јасно ке ни беше дека тоа повеќе одговара и на начинот како ја водиме кампањата, ке ни одговараше и на моментот. Меѓутоа, рековме дека ова е период кога ние не смееме да си дозволиме грешка. Таа грешка не смее ни државата да си ја дозволи. Значи, ние имаме шанса оваа година да бидеме полноправна членка на НАТО, со преговори со Европската Преку унија. Преку самитот во Лондон во декември? Самит веќе не е потребен, но нашата цел но е до самитот. Но таму беше најавено дека премиерот ќе биде поканет. Да, тоа во секој случај премиерот ќе биде поканет на самитот. На прилика ве прашува што не треба да ни се случи за да се случи самитот. Ова е дефинитивно што не смее да ни се случи. Многу работи не треба да ни се случат, ама ова не смее да ни се случи. Неизбор на председател ќе испрати порака дека уште не знаеме по кој пат да тргнеме. И тогаш еден дел од земјите членки на НАТО ќе кажат, добро, нема зошто екстра да брзаме. Оти ние од нив го баравме, речи си, невозможното. Црна Гора имаше процес кој траеше повеќе од 1,5 година на ратификација. Ние им велиме, дајте за 9 месеци тоа, завршете го. И постои волја, и постои расположение. Но велам, домашната задача ќе си ја завршиш, па дури потоа ќе очекуваш сите да ја завршат задачата. Погледнете што се случуваше во Словенија. Чекаа ден да првиот ден кога можеа за да бидат први што ќе ратификуваат веднаш после Грција протоколот да го ратификуваат. И затоа велам овие три работи ни зависат од цензусот. И затоа нашата порака до сите граѓани е да излезат и да гласаат за себе и за својата земја. Изборот на кандидат е второ прашање. Јас мислам на вистина дека сите оние што сакаат да ја видат државата во Европска Унија и НАТО, ќе гласаат за председател кој што ќе ни помогне да влеземе во НАТО и во Европската Унија. Да, вие велите напред со нас, назад со Силјановска. Па, видете, тоа не го говориме за тоа што ја критикуваме опозицијата. Туку едноставно го гледаме искуството. 11 години, нула НАТО, нула ЕУ, нула демократија, нула борба против корупција и така натаму и така треба натаму. Треба Усилјановска да знае бројката на војници? Да, ме изненади тој кикс на председателската кандидатка Силјановска, заради тоа што председател има ограничени ингеренции. Одбрана, врховен командант и надворешни работи. И за тие две работи, барем пет бројки, не смее да ги сгрешиш. Колку имаш војска, колку имаш амбасадори, колку тоа ти е пополнето, колку ти е празно. И навистина видов дека ниту штабот, ниту луѓето околу Силјановска не размислувале дека секој од кандидатите треба да покаже дека ја знае областа. Никој не се раѓа со знаење. Ама се подготвуваш кога ќе се кандидираш за првата позиција. И таа е дополнително големата разлика помеѓу Силјановска и помеѓу Стево Пендаровски. Стево Пендаровски е човек кој никогаш не бил во политичките структури, но секогаш бил во делот на безбедноста, во делот на одбраната, во делот на надворешната политика
и покажал дека може да соработува со луѓе со сосема спротивни политички ставови, но со иста цел. Државава да не заглави во Балканската кал, туку навистина да профитира од брзо НАТО членство и од забрзана ЕУ процедура. И на крај сосема кус одговор. Бевте нападната во собранието, а сега се борите да бидеме членка на НАТО. Ќе успеете во тоа? Понекогаш на шега велам дека Министерството за одбрана го заслужив кога падна крв. И покажав дека, еве апропо дилемите околу жени и одбрана, мене во собрание не ме штедеа. Го добив истиот третман. Со рани, со напад, со закани. И покажав дека, како што знаев да преживеам во такви околности и да не се жалам, да не играм улогата на жртва, туку да кажам ова зло никогаш да не се повтори. Ние не се повлековме пред тоа зло. Така покажувам и покажуваме дека и државните предизвици знаеме да ги дочекаме подготвени. Јас првиот мандат го посветив на тоа Македонија да стане земја кандидат и успеав. Овој мандат дадов на себе си една цел, да станеме членка на НАТО и тоа ќе се случи. И кога сите би биле дел од политиката на таков начин, да се мериме не според тоа кој колку навреди ќе каже, според тоа кој колку ќе излаже, според тоа кој колку ќе го нападне противникот, туку она што ќе го остави како резултат, ова би била многу подобра и посредена држава. Затоа сметав дека и добро што ние тројцата министри кои што бевме можни кандидати за председател, останавме да си ја завршиме работата. Бидејќи превземавме обврски, излеговме пред граѓаните и ден денес ки излегуваме пред граѓаните и знаеме дека ќе си останеме на зборот. За само 2 години од ситуација која беше рабна граѓанска војна, ние ќе ја направиме нашата држава членка на најмоќниот воено-политички сојуз. Благодарам за интервјуто и се гледаме во друга прилика после изборите. Се надевам следниот пат во Битола. Почитувани гледачи, тоа беше денешното интервју со подпредседателот на СДСМ Радмила Шекирински и министер за одбрана. Поздрав!